Добро вечер, 20 часа, вторник на Утва телевизија. Нови скандалозни снимки на YouTube со Љубе Бошковски. Денеска е чист понеделник, започнаа великденските пости. Надвиснати бандери во Охрид од Фондот за комунален развој експресно санираат. Се поголем број од охриѓанки кои што за 8 март ке патуваат. Македонците од Република Албанија полека се претопуваат во културата и обичаите на државата каде живеат. 23 годишна соработка помеѓу йога секцијата и кардиоваскуларниот завод во Охрид. Ученичката Викторија Алексиовска од основното училиште Кочораци на Охрид е добитник на првата награда на литературниот конкурс во Струмица. Велосипедистите од екодром освоија златен трофеј за освоено екипно прво место и спортист на годината во Охрид е Јован Јовановски во категоријата јуниори. Ова се дел од настаните кои што ги обработуваше информативната екипа на Утва. Гледајте не. Започнаа великденските пости. Првата недела од постот се нарекува чиста недела. Нови скандалозни видеа на YouTube. На нив Љубе Бошковски повторно за пари ветува промена на државното име. Човекот птица, голем победник на 87-мото доделување на Оскарите кое се одржа синоќа. Денеска е чист понеделник, започнаа великденските пости. Постот во христијанството не представува само откажување од мрсна храна, туку има духовна димензија. Постот представува издигнување на духот над телот, победа на духовната страна над сетилата и за христијаните представува подготовка за одбележување и прослава на празникот. Првата недела на постот се нарекува чиста, а последната е недела на православието. Во животот на македонскиот човек значајно место има постот, а посебно великденскиот пост, не само како најдолг, туку и како најстрок. Православните верници велат дека постот представува издигнување на духот над телото, победа на духовната страна над сетилата, а представува и подготовка за одбележување и прослава на најголемиот христијански празник Великден. Да, си постам, си се причествам првата недела. Јас ги практикувам. Постам све како што е по канон. Да. Да, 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 ги практикуваме нормално. Сега постиме, после пак и така. Постот во христијанството не представува само одрекување од мрсна храна, туку има и духовна димензија, воздржување од нечисти мисли, зборови и дела, повеќе молитви, покажување на милосрдност и правење на добри дела. Отец Лјупчо Симиджиовски истакнува дека според православното учење, големиот пост не учи на покаяние, простување и вистинска молитва, а целта е во мир и тишина да се дочека најголемиот христијански празник Великден, бидејќи вербата во Великден е основата на христијанството. Значи постот е од големо значење, е сега постејќи телесно, секој пат треба и духовно. Значи во одреден период Светата Црква одредува да постиме телесно, меѓутоа духовниот пост важи 365 дена во годината секој пат. Со други зборови, ако не е подкрепен телесниот пост со духовниот пост, тогаш е една проста диета и нема никакво значење. Великденскиот пост своето име го добил според чесниот крст на кој настрадал Исус Христос, а востановен по примерот на Спасителот кој по крштевањето на реката Јордан заминал во пустината и постел 40 денови и ноки, пошто излегол како победник од искушението. Датумот на почетокот на постите зависи од датумот на празнување на најголемиот христијански празник Великден, кој православните верници го слават секогаш во недела на полна месечина по пролетната рамноденица. Покрај снежното невреме кое што го зафати Охридскиот регион, како и подоснежните обилни врнежи од дошт, нанесоа поприлична штета по инфраструктурата. Посебно, надвиснатите и паднати бандери кои што представуваат опасност по животот на луѓето, предизвика лавина реакција од страна на граѓаните. Иако поголемиот дел кои што беа под надлежност на општината се санирани, останати се уште оние кои што неодамна настрадаа од обилните врнежи од дошт и согласно можностите и бројноста на екипите во најскоро време ќе бидат санирани, вели Лјупчо Таневски, портпарол на секторот за комунален развој, сообраќај и улици при општина Охрид. Голем дел инфраструктурата низ градот настрада под обилните врнежи од снег за време на новогодишните празници, а уште еден дел и по подоцнежните обилни врнежи од дошт. Оно што особено ги загрижуваше граѓаните и предизвикуваше лавина реакции бе оштетените бандери, кои најчесто беа или паднати или надвиснати, што представуваше опасност поминувачите, особено по улиците со поголема фреквенција. Еден од таквите случаи со бандерата на улицата Момчо Јордановски, или кој што е попозната на селбата кај бараките. Според портпаролот на секторот за комунален развој, сообраќај и улици при општина Охрид, Лјупчо Таненски,
Овој случај кој уште неколку се е од поново време, односно се оштетени по обилните врнежи од дожд. Истите се пријавени во секторот и во некој сможен рок ќе бидат санирани. 20-тина дена по нова година ни правеше проблеми на повеќе локации низ територијата на општина Охрид. Тоа успеахме да го средиме, меѓутоа после тоа, непосредно после тоа дојдоа и невремењето од дожд кои што донесоа слични, исти или слични проблеми кои што и до ден денес ги санираме. Конкретно за ова сокаче, да речем, од улицата Момчило Ердановски, сме известени во службите на секторот. Тој вели дека вакви проблеми се пријавени на повеќе места во руралните и градските средини уште од минатата недела. Така што веќе екипите работат на терен, односно пристапено и кон санирање штетите и менување штетените бандери. Нашите екипи се во селото Рача, санираат дефект на електричното улично осветлување и во селото Трпејца. Во тек на утрешниот или најкасно до крајот на оваа работна недела ќе биде санирани овој проблем и дефект на улицата Момчило Ердановски. Она што можам да апелираме, граѓаните да ги пријавуваат ваквите и слични проблеми и да имаат малку трпение, бидејќи не се работи само за еден проблем, само за една локација. Таденски уште еднаш апелира граѓаните да ги пријавуваат ваквите и слични проблеми, но и да имаат трпение, бидејќи не се работи за еден случај, туку многу повеќе. И согласно можностите и бројност на екипите, тие се трудат да ги санираат штетите во најкус можен рок. Започнаа градежните активности за подигнување на луксузен хотел од светски познатиот бренд Small Luxury Hotels во Охрид. Инвеститорот, домашната компанија Develop Group, деновиве стартува со земјените подготвителни работи. Луксузниот хотел, кој што ќе биде сместен на атрактивна локација на јужниот дел од брдото кај Некс Горица, се очекува да биде готов за 2 години. Develop Group деновиве стартува со подготвителни градежни активности за луксузниот хотел од брендот Small Luxury Hotels, кој ќе биде сместен на локацијата кај хотелот Инекс Горица. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека со ова охридскиот хотелски туризам влегува во една нова насока, кога следејќи ги потребите и барањата на туристите, кои што доаѓаат во Охрид, се менува и квалитетот и стандардите се подигаат на едно повисоко ниво, онака како што Охрид заслужува. Во овој момент управата за имотно-правни работи при Министерството за финансии има објавен оглас кој се однесува на продажба на двата објекти од поранешната детска болница, чија намена ќе биде изградба на луксузен хотел, додава Бакрачевски. Луксузен хотел е предвидено да се гради и на дел од локацијата на поранешното детско одморалиште во населбата Свети Стефан. Два хотели, од кои едниот ќе биде луксузен, се очекува да се изградат и кај поранешните бараки на градежната компанија Трудбеник. Со овие вложувања во туризмот, Охрид конечно ќе може да одговори на прибирливите гости. Со цел да се обезбеди можноста за изградба на луксузни хотели, завршени се сите подготвителни работи. Се превршува и урбанистичко-планската документација. Со тоа Охрид влегува во една нова ера, кога инвеститорите се стимулираат да градат хотели од висока категорија, додава Бакрачевски. Инаку брендот Small Luxury Hotels има синџир од 520 хотели во околу 80 земји низ целиот свет. Нови скандалозни видеоснимки се појавија на интернет каналот YouTube. На нив се гледа како Љубе Бошковски повторно зема пари за нелегално финансирање на кампањата за изборите во 2011 година, објави интернет порталот netpress.com. Имено од четирите видеа се гледа дека во два наврати на две различни локации, лидерот на Обединети за Македонија, Љубе Бошковски, од посредникот кој зборува македонски со изразит грчки нагласок, повторно зема значителна сума на евра во готовина, пари со кои што вели дека финансира кампањата за организирање митинзи, плаќање на автобуси и слично. И на новите видеа, објавени на YouTube, Љубе Бошковски повторно му потврдува на посредникот од кој што ја добива готовината во евра, дека за возврат е подготвен на промена на државното име. На снимката Бошковски му се фали на посредникот дека го манипулира народот, односно, како што вели, прави финти, лажејќи ги граѓаните дека тој се залага за уставното име, но додава дека кога ќе паднел Никола Груевски, тој со пријателска и братска Грција ќе го променел името, односно, ќе го решел ова прашање. Да, една што си модел на иконос не забравам. Ние не сме пишки. Ние зборот. Зборот. Зборот.
едно интервю, първо го дадам за търси, да нека не се приятел, какво като не разменуваш от тето уставното име на държавата. Се имах интервю, синът беше прикажен. Кой е? Ваше отдали го разменуваш уставното име? Тя викам да го разменувам уставното име, ама первам, тъй какво е падне институционалният проблем, наречен Никола Дулицки, и да се нашата братска, приятелска, да не сега седнем и тя разговаряме. Правам пинталари, разбираш. И викам, тие ни са приятели. И аз мислам дека нашите приятели ќе ни помогне да го решим ова праше. Не знае си? Не ќе си накупам. Кога ќе биде? Не ќе си. Не ќе си. Сам праше никой ќе биде мандатор. Дали ти и они? Да. Братам, сериозно, ба немам... Немам потреба јас да се падам, не гледам на терен луѓен, без автобуси, без ништо, полни площади. Едино ќе ми треба, за тето ми треба многу пари. Знаеш, првиот и заден митинг и за Охрид ќе ми треба многу пари. Треба да имам. Чеки, чеки. Ја сега. Тешко да помна прелеси. Много се просим.
Прослава на 8 март надвор од Охрид. Колку охридјанки се заинтересирани и која е најатрактивната дестинација за 8-мартовските празници? Елида Битракова, туристичката агенција Елида Турс, вели дека веќе стана традиција 8 март да се преславува претежно надвор од нашиот град. А најатрактивните патувања кои што ги нудат, а странките ги прифаќаат, се сепак оние патувања чие што поаѓање е од Охрид. Колку и дали постои интерес кај охриѓани за прослава на 8 март надвор од Охрид, Елида Битракова од туристичката агенција Елида Турс вели дека, како и секоја година, нивната агенција нуди туристички аранжмани за 8-мартовските празници. Оваа година имаме неколку програми за кои постои голем интерес, додава Битракова. Веќе стана традиција 8 март да се прославува претежно надвор од нашиот град. Најатрактивните патувања кои што ги нудиме, а нашите странки ги прифаќаат, се сепак оние патувања чие што поаѓање е од Охрид. Меѓу нив се тродневниот аранжман за Лутраки, кој вклучува две ноќевања во хотел со три звездички, со вклучен појадок и превоз од Охрид, посета на костури воден, кој изнесува само 3720 денари. Голем е интересот за тродневниот аранжман за Банско, со вклучена 8-мартовска вечера, со две ноќевања во хотел со 5 звезди, користење на спа центар по цена од 4690 денари. И еднодневниот излет за 8 март, со вклучена посета на Елбасан, Тирана, Драч, по цена од 1500 денари, е убава опција. Малку повисоки се цените на аранжман за европските метрополи Будимпешта, Виена и Прага, кои вклучуваат авионски превоз, додава Битракова. Се уште постои една, да речам, навика кај нашите граѓани во последен момент да се одлучат за патување. Па има еден континуитет, од година на година бројот се зголемува. Релативно имаме добра бројка на клиенти кои 8-мартовските празници ќе ги пречекаат надвор од градов. Очекуваме дека ќе имаме уште кандидати кои ќе се пријават за нашите патувања, додава Битракова. Македонците од Албанија полека се претопуваат во културата и обичаите на државата каде живеат. Лошите услови за живот, неможноста да учат на свој мајчин јазик, ги наведува најчесто да мигрираат во внатрешноста на Албанија каде немаат допир со својот јазик и култура. Македонската алијанса за европска интеграција во Република Албанија се залага за признавање на правата на македонците на целата територија на Албанија. Активна асимилација на македонците во Република Албанија. Македонците во соседна Албанија се соочуваат со проблем на иселување од етничките средини каде се претежно населени. Албанските власти веќе 20-тина години не инвестираат во подобрување на условите за живот во областите како Мала Преспа, Голо Брдо и Гора, каде најмногу живеат македонци, вели генералниот секретар на Македонската алијанса за европски интеграции во Албанија. Други нема основни услови за живот, нема водоводи, нема канализација, нема локални патишта, во некои региони нема и амбуланти во кои што живеат македонците и што доведува до една голема миграција од овие подрачја. Пред се во внатрешност на Албанија, но и надвор во европските земји, значи македонците си бараат својата една подобра иднина, што е многу, мислам, на штета на нас, бидејќи ако се иселиме од тие етнички области, значи за 20-30 години може, што вика, тотално да исчезнеме во Албанија. Македонската алијанса за европски интеграции пред се се бори за признавање на сите македонци и уживање на нивните права на целата територија на Албанија, а не како што е сега предвидено, така нареченото зонско признавање на малцинствата. Проблем постои во образованието, кој во областите каде е дозволено да се одржува настава на македонски јазик од 60%, поради недостиг на учебници се одржува само на 20% од наставата. Она што е добро е што секоја година редовно се одржуваат македонски курсеви. Ние неколку години, значи, правиме свои македонски курсеви во повеќе места и во Корча, во Поградец, Билишта, Тирана, па областите Горе и Голо Брдо, но сакаме овие курсеви да влезат во образовниот процес, да во училиштата да се изучува барем два пати неделно македонскиот јазик. И претходната власт, и сега ова власт, тие наши барани петиции ги одбиваат, не дозволуваат изучување на македонскиот јазик надвор од Мала Преспа. Голем проблем представува и вработувањето, каде според Стериовски, први на удар при смена на власта се вработените македонци во Албанија. Исто така до пред две години во матичната евиденција стоеше дека си македонец, но сега тоа уставниот суд го укина, па ние немаме никаков официјален документ дека сме македонци.
Доколку овој тренд продолжи, македонците од овие етнички области се почесто ќе мигрираат, најмногу во внатрешноста на Република Албанија без допир на својата култура и јазик. Жител на Велешта, роден 1971 година. Пукал и се обидел да губи својот брат, роден 1981 година. Инцидентот се случил ноќеска, 5 минути по полнок во селото Велешта, информираат од СВР Охрид. Осумничениот прво годил со пиштол својот брат, а потоа пукал и го повредил во пределот на слабината. Повредениот е пренесен во општата болница во Струга и се наоѓа надвор од животна опасност, информираше портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Осумничениот избегал од местото на настанот и по него трага полицијата. Успешна 23-годишна соработка помеѓу Југа секцијата и кардиоваскуларниот завод од Охрид. Југа инструкторот Александра Јанеска објаснува дека пациентите во заводот вежбаат јога според специализирана програма прилагодена за рехабилитација на кардиоваскуларните заболувања и се одржи практичен и едукативен дел. Инако јога секцијата нуди курсеви и во Струга и Кичево, но сепак искуството покажало дека охриѓани се најзаинтересирани за практикување на јогата. Јога секцијата во Охрид е активна веќе 25 години во континуитет. Во текот на ова долгогодишно нивно искуство, многу е важна нивната соработка со кардиоваскуларниот завод во Охрид од 1992 година, односно цели 23 години. Јога инструкторот од Охрид Александра Јанеска додава дека се вршени истражувања за тоа како јогата може да помогне кај лицата со кардиоваскуларни заболувања. Ваквите истражувања се презентираат на различни светски конгреси за јога и медицина во Индија, Франција и кај нас во Македонија. Јогата е прифатена како комплементарен метод во рехабилитацијата на овие пациенти, значи кои што имаат доживјано инфаркт, бајпас операции, стентови аритми, висок крвен притисок. И програмата таму е прилагодена, значи, за пациентите, за нивната здравствена и психичка состојба. Од јога секцијата во Охрид објаснуваат дека се работи по специализирана програма прилагодена за рехабилитација на кардиоваскуларните заболувања и содржи практичен и едукативен дел, а резултатите ги следи лекарски тим и се сублимирани во неколку научни труда презентирани на медицински конгреси кај нас и во светот. Практичниот дел содржи техники на релаксација, техники за дишење, психофизички вежби и техники на прочистување. Вежбите за пациентите, како што кажав, се прилагодени на нивната психофизичка состојба и вежбите се прилагодени така да нема напор на самото срце, да се активира телото, но без да се изморат. Исто така, тука многу помагаат техниките на дишење и техниките на релаксација да научат како да можат за кратко време брзо да се смират и да се опушат. Инструкторот Јанеска вели дека со оваа програма се активира телото без дополнително оптеретување на срцето. Се подобрува циркулацијата на крвта, се олеснува и подобрува работата на кардиоваскуларниот систем, се учи како да се подобри психичката и физичката релаксација, се подобрува процесот на дишење и се зголемува отпорноста кон стресот. Преку оваа специализирана програма исто така се учат основите на свесно пешачење, зголемување на физичката и психичката издржливост, координација на движење и дишење и зголемување на кондицијата. Инаку јога секцијата нуди курсеви и во Струга и Кичево, но сепак искуството покажало дека охријани се најзаинтересирани за практикување на јогата, изјавува Јанеска. Во белградската населба Железник утро во изби голем пожар во складиштето на дрогеријата ДМ. Се гасеше пламен висок 50 метри. Пожарот го гасне повеќе од 20 пожарникарски возила, а повремено се слуша и експлозиви. Гореа главно производи за домакинство, домашна хемија, изјавија пожарникарите. Голем пожар избил рано утрово во магазините на дрогеријата ДМ. Како што јавува РТС, во Белград утринава избил голем пожар, а се слушаат и експлозии. Горат 3000 квадратни метри магазини, во кои горат главно производи за домакинство, домашна хемија, изјавиле пожарникарите што се обидуваат да го изгаснат огнот. Началникот на секторот за вонредни ситуации на Српската полиција, Предрак Марич, изјавил дека благодарение на 60-тината полицајци било спречено ширење на пожарот. Тој додал дека пристапот им го отежнале експлозиите, бидејќи во магазините имало голем број козметички препарати. Надлежните служби јавиле дека воздухот не е загаден. Според првичните информации, нема повредени.
Ученичката Викторија Алексиоска од основното училиште Кочораци на Ухрид е добитник на првата награда на литературниот конкурс кој што по повод Струмичкиот карневал го распиша библиотеката Благој Јанков Мучето од Струмица. Конкурсот беше анонимен, односно се учествуваше под шифри, а наградите беа поделени во три категории за ученици од основно, средно образование и за возрасни. Основното училиште Кочо Рацин повторно меѓу најдобрите училишта во Република Македонија. Овој пат станува збор за освоената награда на литературниот конкурс кој по повод Струмичкиот карневал го распиша библиотеката Благо Јанков Мучето од Струмица. Ученичката Викторија Алексиоска од ова училиште е добитник на првата награда на овој конкурс. Таа истакнува дека била изненадена и премногу возбудена од информацијата дека е добитник на првата награда на овој конкурс кој бил анонимен. Колку што бев среќна за наградата, толку бев и за одењето во Струмица и за тоа дека ќе го почувствувам духот на Струмичкиот карневал, додава Алексиоска. Во мојата песна беше баш за Струмица, дека е тоа градот без мани, дека јас имав представено мојата творба како сладок криминал за Струмичкиот карневал и преку неја се представив на најдобар можен начин. Наташа Недановска, ментор на ученичката, истакнува дека таа е многу горда на своите ученици кои на другите литературни конкурси освојуваат голем број на награди. Таа додава дека иако конкурсот бил анонимен, стручното жири сепак го препознале стилот на Алексиоска. Оно што ми представува голема гордост е тоа што ова училиште и како се покажа дека може да се носи со сите училишта во рамките на градот Охрид, во рамките на нашата република, а и надвор. И секако кога ќе се добие некоја награда, дека е гордост и за училиштето, и за менторот, а нормално и за родителите на учениците кои што освојуваат вакви вредни награди. Недановска истакнува дека тие учествуваат и на останатите литературни конкурси и додава дека се во очекување на резултатите од истите. Вчера се одржа 87-то издание на доделувањето на најпрестижната филмска награда Оскар. Најгламурозната ноќ во годината во светот на филмскиот шоу бизнис уште еднаш ја одбележа спектакуларни представувања на црвениот тепих и блескавите тоалети. Домакин на овогодинешната најисчекувана филмска ноќ беше актерот Нил Патрик Херис, а за најдобар филм беше прогласен Човек-птица во режија на мексиканецот Александро Гонзалес Ињарути, кој замина со 4 статуетки. Со триумфот на Човек-птица се заокружи 87-то издание на спектакуларната церемонија на доделувањето на Оскарите во Долби театарот во Лос-Анджелес. Филмот на 51-годишниот мексикански режисер Алехандро Гонзалес Ињариту освои 4 статуетки од вкупно 9 номинации, тоа за најдобар филм, најдобра режија, најдобро оригинално сценарио и кинематографија. Инаку за режисерот Ињариту, ова е првата негова освоена статуетка. Покрај Човек-птица со неколку статуетки се закити и Гранд Будапест Хотел, односно за најголемо достигнување во музика напишана за филм, дизајн на продукција, дизајн на костуми, шминка и фризура. И овој наслов беше награден со 4 статуетки од вкупно 9 номинации. Меѓу наградените се најдоа и Джулиен Мур за најдобра актерка, Еди Редмен беше прогласен за најдобар актер, Александар Десплат е добитникот на Оскар за музиката во филмот Imitation Game. Најдобро оригинално сценарио има остварувањето Човек-птица, додека најдобро адаптирано сценарио има Imitation Game. Оскар за најдобар краток анимиран филм отиде кај филмот Fist, а за најдобар долгометражен анимиран филм е прогласен Big Hero 6. Оскарот за најдобри монтажни звуци отиде за филмот American Sniper, додека најдобри визуелни ефекти има филмот Interstellar. Патриша Аркет се закити со Оскарот за најдобра споредна женска улога во филмот Бојхуд, која говорот го посвети на еднаквите права на жените и против нивното насилство. На црвениот тепих доминираа светлите фустани, а меѓу најатрактивните беше Лупита Нионгос во модел на Келвин Клайн, на кој што се забележува околу 6000 бисери. Исклучок на правилото во светла нијанса беше Дакота Джонсон во исклучителен црвен дизајн на Ив Сен Лорен, која се појави во придружба на мајка и Мелани Грифит. Инаку како генерална критика упатена кон овогодинешните престижни награди на филмската академија беше недостатокот на наградени лица од афроамериканско потекло. Домакин на овогодинешното 87-мо поред издание на наградите Оскар беше актерот Нил Патрик Херис.
Во организација на Велосипедската федерација на Македонија се одржа манифестацијата «Најдобар велосипедист» за 2014 година, при што беа доделени трофеите, пехарите, признанијата и дипломи на велосипедистите според севкупниот успех за изминатата сезона и рангирањето според дисциплини и категории. Велосипедистите од Декодром освоија златен трофеј за освоено екипно прво место според ранг листата, а спортистот на годината во Охрид е Јован Јовановски во категоријата јуниор, кој што освои златен шампионски пехар за освоено прво место. Златен трофеј за освоено екипно прво место според ранглистата за екодром и златен шампионски пехар за освоено прво место во категоријата јуниори за Јован Јовановски. Од велосипедскиот клуб Екодром истакнуваат дека одличната подготвеност на велосипедистите од овој клуб во изминатата сезона уште еднаш се потврдила со високо постигнатите резултати и освоени севкупно 8 одличија на манифестацијата «Најдобар велосипедист за 2014-та». Јован Јовановски, добитникот на златниот шампионски пехар, кој признание воено му е четврто редоследно, нагласува дека ваквото признание представува мотив плюс за повеќе успеси во 2015-та, како и да го оправда ваквото признание во иннина. Значи, цела сезона, сите возачи кои што возели на повеќе број трки, да речам, усвоили одреден број на бодови и сега на крајот на сезоната се собираат и сите бодови, се прави на конечна ранглиста и така излегува, да речам, финалниот победник на освојачот на првото место на сезоната, на ранг листата. Ја завршив како првопласиран на листата за планински велосипедизам, на листата за велокрос завршив како третопласиран. Александар Јовановски, председател на клубот Екодром, истакнува дека и покрај фактот што тие екипно ваквата награда ја освојува трета година поред, истата му значи многу и е горд на добиеното признание. Од севкупно би можел да кажам 16 клубови колку што ги имаме на ниво на Македонија, 11 се на ранг листата со освоени поени, така да нашето прво место во планински велосипедизам и трето место во друмски велосипедизам навистина еден голем успех кој што го постигнуваат нашите охриѓани. Од Екодром потенцираат дека нивната следна цел е на наредните трки на кои ќе учествуваат да изборат олимписка норма за учество на следната олимпијада во Рио во 2016 година. Македонскиот ракометен првак Металург со пораз ја заврши оваа надпреварувачка година во Лигата на шампионите откако загуби од Загреб со 22:20. Металург прелиминарната фаза ја заврши со освоени 3 бода, забележувајќи една победа, едно реми и 8 порази. Овој биланс на нашиот првак му го донесе и последното 6-то место во А групата. Со пораз пред домашната публика, Металург се прости од настапот во Лигата на шампионите. Во последниот надпревар од групната фаза, македонскиот шампион беше поразен од Загреб со 20:22. Избраниците на Лино Червар речиси 10 минути чекаа да го постигнат првиот гол, но од тој момент заиграа многу покоординирано и посконцентрирано во одбраната, што придонесе на полувреме да се замине со само 2 гола разлика, односно 12:10 за гостинските ракометари. Влегувањето во игра на Раде Стојанович дополнително ги размрда редовите на Металург, кој стигна до резултат 18:18 на 8 минути пред крајот на средбата. Сепак хрватите знаеа како да ја искористат предноста од еден ракометар во наредните 2 минути и со серија од 4-0 го решија прашањето на победникот. До крајот Металург постигна уште 2 гола и на тој начин ги постави конечните 22:20 со кои се простил своите настапи во Лигата на шампионите. Марко Бувинич постигна 6 гола, а Никола Митревски запиша 12 одбрани во составот на Металург. Кај Загреб прв стрелец беше Златко Хорват со 5 погодоци. Финансиските проблеми на Металург придонесоа за распад на тимот и речиси целата јавност сметаше дека ова ќе биде воено и последен настап на металурзите во елитното надпреварување, но според зборовите на претседателот на управниот одбор на Металург Левче Китевски, клубот и следната сезона ќе настапува во Лигата на шампиони и тоа директно во групната фаза, но само доколку го освои второто место во македонското првенство. По пауза од 4 години, работнички го освои купот на Македонија во кошарка. Најтрофејниот македонски кошаркарски колектив сосема заслужено го освои пехарот, победувајќи го во финалите тимот на Кожув со 74:66. Во ОДВА, спортскиот блок, и деталите од синокешните им беа надпревари, каде што на одиграните 9 надпревари, домакините славеа на 6 од нив, а гостите на 3.
Екипата на Оклахома забележа нов триумф во НБА Кошаркарската лига, откако на домашен терен со убедливи 119-94 го совлада тимот на Денвер. Најефикасни кошаркари во редовите на Оклахома беа Расел Весбрук со 21 поен, на што придодаде и 17 асистенции, што е најмногу во неговата кариера, и Кантери и Бака со по 20, додека кај Денвер Лоусон постигна 20. Интересно беше и во Лос Анджелес, каде Лейкерси по едно продолжение славеа над Бостон со 118-111. Последен пат кога Лейкерси запишаа победа беше против Чикаго Булс, исто така после продолженијата. Најдобар кај Лейкерс беше Джереми Лин со 25 поени и 6 асистенции. Джонсон додаде 22 поени и 5 скокови. Во редовите на Бостон, Краудер уфрли 22 поени и 1 повеќе од Томас. На останатите 7 надпревари се постигнаа следниве резултати. Кошаркарите на Кливленд полесно од очекувањата го добија Нью Йорк Никс со 101-83. После поразот од Кливленд, Вашингтон овој пат загуби на гостувањето во Детройт со резултат 89-106. По два порази поред на победничка патека се врати Атланта Хокс со победа против Милвоки Бакс од 97-86. Индиана Пейсерс го победија најдобриот тим на западот Голден Стейт со 104-98. Во дуелот на едни од најслабите тимови во лигата, Орландо ја совлада Филаделфија со 103-98. Далас со 23-те поени на Монта Елис, синоќа го совлада Шарлот со 92-81. Мемфис после големиот пресврт на гостински терен славеше над Портланд со резултат 98-92. Во дневников и информацијата за времето. На О2 следува метео. Почитувани, на телевизија О2 го гледавте вториот дневник. Останете и понатака на оваа фреквенција. Флеш вестите се во 23 часот, а пред тоа играниот филм за страста на една жена повредена од робени. Филмот е во 21 часот и 30 минути. Почитувани, останете и понатака на фреквенцијата на О2 телевизија. Пријатна вечер ви посакува екипата на О2.